Во мај или јуни ќе се знае кој министер ќе ја напушти позицијата во влада, а кој ќе биде ротиран во друг ресор. Премиерот Мицкоски ја потврди владината реконструкција, но за сите одлуки коалицијата вели заеднички ќе одлучува. Без да споменува конкретни имиња, Мицкоски тврди дека конечната одлука ќе се договара на маса. Ние имаме принципиелен договор како коалициони партнери во владата, сите три политички структури, тоа се коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, коалицијата Вреди и Влен и политичката партија Знам. Најавивме дека таму некаде мај-јуни месец ќе имаме, нели, реконструкција во самата влада и се разбира дека многу од прашањата за време и пред таа реконструкција да се случи ќе бидат ставени на маса и ќе разговараме. Мицкоски не одговори дали актуелниот министер за труд и социјала Лимани е еден од оние кои заминуваат од функцијата, особено по кавгите во БЕС и објавената заедничка фотографија со Али Ахмети. Од Лимани не е задоволна ниту неговата матична партија, што дополнително ги подгрева шпекулациите за негова смена. Премиерот децидно ја отфрли можноста за влез на Зијадин Села во влада, велејќи дека нема место за нови коалициони партнери. Како коалиција имаме исклучително коректна соработка и не гледам во моментот простор за коалициони договори и преговори со други политички субјекти, затоа што, ќе повторам, образот го чувате цел живот, а го губите само еднаш. По превирањата во Вреди и најавите за претопувања во една партија, најголеми промени се очекуваат во албанскиот владин партнер. Иако потврда сѐ уште нема, сѐ погласни се информациите за промена на министерските имиња предложени и од Знам. Смени и ротации најверојатно ќе има и во редовите на владеачката партија, но конечната одлука ќе ја носи Мицкоски како мандатар. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.